Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство пред стартот на пролетната сеидба во Кочанско-Виничкиот регион ќе обезбеди дополнителни финансиски средства и работни часови за механизацијата што работи на расчистување на каналите за наводнување на оризовите полиња. Според заменик министерот Ванчо Костадиновски, чистењето на каналите ќе се изврши во оптималниот рок. Овозможиме дополнителни работни часови на таа земјоделска механизација која што е таму и нормално соодветна земјоделска механизација која што ќе овозможи чистење и на примарната мрежа за наводнување, за доведување на водата за наводнување и нормално на секундарната мрежа, за која што најдобро ја знае водната заедница. Дополнително да информираме владата и можност да обезбедиме дополнителни работни часови и нормално тоа се дополнителни средства кои што треба да се обезбедат и на крај да можеме да испорачаме водата, да бидат подготвени каналите, да се испорача водата до земјоделците и да може да ја обработуваат земјоделската површина и нормално да функционираат земјоделските активности предвидени за оваа пролетна сеидба. Градоначалникот на Чишиново Блешево Костадин Личков информираше дека земјоделците од оваа општина се соочуваат со прекинати пристапни патишта низ полето и неколку срушени мостови кои страдаа по поплавите. Инаку на територијата на општината Чешиново Облешево пролетва под оризова култура ќе бидат насејани 2400